Утрото 27 април било кобно за младата мајка Ирена Танчева. Ни на крај паметне и доаѓало дека нема да успее да ги однесе со колата своите двајца синови на 3 и 5 годишна возраст од Самоилово, каде што била мажена, до градинката во Новосело. Несовесен возач и пресечен пат на движење. Денес ја легна Ирена неподвижна во кревет. Поради големата повреда на белодробните крила, не можело веднаш да се оперира вратниот дел од кичмата, што предизвикало Ирена да остане неподвижна. Денес е на нега во родната куќа во Бориево, со децата покрај неа. Ирена гледа надеж во руската болница Неуровита. Ми се потребни парите за ликување во Русија, за матични клетки, за тоа што не можам да одам. Имав сопрекајна несреќа. Зато, колку можат луѓето, нека донират. Ви благодариме. Да, инако сте мајка? Да, мајка сум, имам две деца. Едното ми е 3 години, едното е 5. Едното е до мене. Така, колку пари се потребни за 21.000 евра се потребни за ликувањето, плюс другите трошкови, превоз, тие работи. Треба три пати да се, за првиот пат се тие пари, а треба три пати да се оде. По 21.000 евра. Ирена се надева дека по пресадување матични клетки ќе успее повторно да стане на нозе. Ослабена во телото, но со силен дух и ведрина во гласот, Ирена се надева дека повторно ќе може да оди и да игра со своите деца. Бара помош од сите хумани граѓани. 143-500 е бројот на VIP и One, на кој граѓаните може да донираат за младата мајка. Пари може да се примаат и на жиро сметка на име Маријан Танчев. 3-2-0-5-0-0-0-0-2-7-4-1-4-9-9-4. Жиро сметка на име Маријан Танчев. 320-5027-41-4-9-9-4. Девизна сметка Ирена Танчева, село Самоилово 5, Ново село Македонија, ИБАН, МК07, црта, 320-5400-274-150-89. Свифт код, CECB-MK22 Централ, Кооперативна банка АДЕС Скопје.